Ништо длабоко во ноќта е прикриено од вас или пак скриено од вас. Ајде да видиме тарот картите што сакаат да ни откријат, што е скриено од вас. Имате три групи, интуитивно можете да се одберете за една од овие три групи и да започнеме да видиме што е прикриено од вас или пак што е скриено од вас, како би дознале од овие тарот карти што е скриено од вас. Некој нешто крие од вас, па да видиме што е тоа скриено од вас. Првата моја група: од вас е прикриена некоја добивка која што треба да ја добиете во наредниот месец декември. Енергија која што ќе треба да ни овозможи или пак да видиме која е оваа добивка и што сакаат овие карти да ни кажат. Од вас е прикриена енергија добивка која што е на самиот праг да се открие или пак некој да открие за вас оваа добивка. Ајде да видиме за што станува збор. Да видиме што е оваа добивка. За што е прикриена оваа добивка и од кого е прикриена оваа добивка. Прикриена добивка од една персона која што е богата девојка, енергија да некој можеби и се прикажува лажно и вели дека не е толку богата и не е толку енергична. Ајде да видиме што друго. Прикриена добивка од богата девојка која што сепак ќе оди на некое патување. Енергија да оваа девојка, богата девојка, добива добивка од универзумот или пак од енергија, некоја добивка од наследство кое што и ќе оди на долго патување. Ајде да видиме и втората моја група, што е прикриено од вас. Од вас е прикриен долг пат, енергија да негдека ќе се патува на долг пат или пак нешто што треба да го извршите во подолг енергетски дел. Ајде да видиме каде води овој долг пат, кој го крие ова од вас, ова долго патување. Се надевам дека е физичко патување. Ајде да видиме. Долг пат за добро доаѓање во љубовта. Енергија да некој почнува или пак отпочнува едно долго патување по повод љубов, енергија каде што и ќе дојде љубов за втората моја група. Енергија да бидете во можност на долго патување со својата љубовна енергија или пак љубовен енергетски дел. Но да внимавате, можеби сепак оваа персона која што ќе мислите дека е права љубов за вас, каде што и ќе појдете на долго патување, заедничко патување во љубовта, да знаете дека можеби е и лажна персона која што лажно се прикажува и лажно ви искажува емотивности. Ова е персона која што се надевам за секој од вас кој ја одбере оваа втора група, ќе биде во енергија да ја познавате оваа персона и да мислите дека е права персона за вас, права емотивна персона, но сепак овие тарот карти ни откриваат дека тоа што е прикриено од вас или пак тоа што не го знаете е дека оваа персона е лажна персона, лажно се представува, има некоја малициозност во оваа персона која што и не така ќе се одвиваат работите на овој долг пат по повод вашата љубов. И третата моја група, енергија да одлука. Некој нешто ќе треба да одлучи за третата моја група. Ајде да видиме што е тоа прикриено од вас, каква одлука е прикриена од вас. Да видиме која одлука е прикриена од вас. Одлука каде што ќе се соберат повеќе личности и енергија каде што ќе се врши, можеби и некоја одлука по повод вас, ваш близок, енергија да се соберат персони кои што се од повисока енергетска функција, која што ќе треба да се одлучи по повод нешто. Ајде да видиме што е тоа нешто што ќе биде оваа одлука донесена во ова собирање. Енергија да се собираат многу персони на една маса. Енергија да бидете во заслуга и успех. Значи, ќе треба да се одлучите или пак да се донесе одлука по повод вас или пак вашата финансиска работна енергија, која што ќе биде донесена во најдобар ред, а тоа е прикриено од персони кои што ќе заседаваат во една тајновита енергија за ваша заслуга и ваш успех по повод нешто кој што и се надевам за сите вас кои што ја одбирате оваа трета група, ќе бидете во енергија на донесување одлука по повод вас или пак вие треба да донесете одлука во енергија на собирање, во енергија на повеќе луѓе, да одлучите за ваша заслуга и успех во нешто што ќе и бидете во енергија да се справите со овој успех и оваа заслуга која што ќе ја добиете од овие персони кои што ќе одлучат, но ова е сето прикриено од вас. Ајде да видиме и што уште, каде ќе патува оваа богата девојка, која што ќе треба да биде во добивка. Оваа богата девојка ќе патува и е прикриено кон персона која што се надевам за првата моја група ќе ја одберат, енергија да патува кон маж, а сето тоа е во прикриена енергија да од вас, енергија да некој ве посети и имате добивка од оваа персона која што и прикрива патување од вас. Ајде за мојата втора група да видиме оваа персона зашто е лажна персона. Лажна персона која што искажува љубов, но е повеќе материјално ориентирана енергија. Да, оваа персона е повеќе во материјалноста, него ли во љубовта. Едно долго патување кое што ќе треба и да превземете можност од кога ќе ја дознаете оваа личност или пак оваа прикриеност, оваа прикриеност за втората моја група. Ајде да видиме и за третата моја група, што ќе биде за овој успех, енергија да бидете во ваша моментална структура, а тоа е ваша емотивност. Оваа емотивност ќе ве исполни и ќе ви даде можност да се искачите на уште многу поголемо ниво. Сите три групи се прикриени енергии кои што чекаат да ги распознаете или пак да бидете во енергија да дојдат до вас, да се откријат. Момент каде што за некој од вас ќе доживее огромен успех, за некој од вас ќе доживее можност да биде во добивка персона која што ќе биде и богата, материјално обезбедена, а за други пак од вас да дознаете дека вашата љубовна персона е во можност да ве мами и излажува поради материјализам. Се гледаме во наредно видео. Поздрав!